Почитувани ги следите вестите на канал 8. Добро дојдовте. Итната медицинска помош од Кочани регистрира с големен број прегледи и повици за интервенции, како последица од високите температури. Лекарите советуваат лицата да си ја земаат потребната терапија и да не излегуваат на отворено во периодот кога е најтопла. Деталите ги има колегата Драган Николов. Итната медицинска помош од Кочани регистрира с големен број прегледи и повици за интервенции во домашни услови, како последица од високите температури. Од таму истакнаа дека од топлотниот бран најмногу страдаат хронично болните и постарите над 60 годишна возраст. Лекарите апелираат сите болни лица да си ја земаат потребната терапија и да не излегуваат на отворено во критичниот период од денот, односно од 11 до 17 часот. Најчесто пациентите се жале на вртоглавица, малаксаност, а, жет, вомитус, конфузија и колапс и како срцев а и постоечките кардиоваскуларни и респираторни заболувања. Исто така следуваше и период на забрана на движење во најтоплиот период во текот на денот од 11 до 17 часот, како и лица над 60 години и градежни работници. Нашите препораки е да ги запазуваат мерките за забрана на движење во најтоплиот период за да се избегнат постојачките состојби кои што предизвикуваат голем број на акутни и смртни случаеви, да се внесуваат голем број на течности, хидрирање, внес на електролити, да престојуваат во разладени простории, регулирање на температурата, да се јадат помали и почести обруци, а да се на, да се избегнува физичката активност а, и прекумерното консумирање на алкохол, кофеин и шекери. Одитната медицинска помош Кочани додаваат ако лицата се движат на отворено кога е најтопло во текот на денот, да носат полесна облека со цел да не дојде до колабирање, но исто така напоменаа пред директно излагање на топло, граѓаните да не бидат гладни и жедни, зашто дехидрирањето може да представува сериозна здравствена закана. Брзо закрепнува царскиот орел што во неделата го спасија пожарникарите од доброволното противпожарно друштво од Кочани. Птицата веќе самостојно зема храна и вода. По целосното заздравување таа ќе биде вратена во своето природно живеалиште. Брзо закрепнува повредениот и истоштен царски орел што пожарникарите од доброволното противпожарно друштво од Кочани го однесува во заложката градина во Скопје, откако предходно го спасија од кров на викендичка на пониква. Птицата веќе починала самостојно да зема храна и вода, со што се очекува за кратко време неизината здравствена состојба да се подобри, за да може да се врати во своето природно живеалиште. Веднаш по спасувањето од громобранската инсталација во која била заплетка на птицата, во кочани таа ја доби потребната интервенција од ветеринар. Потоа беше транспортирана во Скопје по претходен договор со Македонското еколошко друштво, чии членови повеќе години работеа на истражување на животинскиот и растителниот свет на Осоговските планини и по чија иницијатива тие добија статус на заштитен предел. Царскиот орел припаѓа на групата загрозени видови птици и се проценува дека во Македонија има само десетина двојки. Едно од неговите природни живеалишта е во околината на локалитетот Раткова скала на Осоговските планини. А поради пожарите кај селото Зеленград, што е во непосредна близина на локалитетот, птицата била повредена, дезориентирана и не можела да се врати во своето гнездо. Од доброволното против пожарно друштво од Кочани информираа дека по соодветното сгрижување и целосното заздравување, орелот ќе биде пуштен во неговото природно живеалиште. Четврток на 8 август во вечерните часови ќе се изврши третото терестичко третирање за заштита од комарци на територијата на Обштина Кочани. Локалната самоуправа на Кочани на 8 август четврток ќе се проведе третата завршна фаза од овогодишната кампања за третман против комарците на територијата на општината Според известувањето од Обштинските служби, ќе се прска од земја на површина од 300 хектари, ќе бидат опфатени Кочани и селата Тракање, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Градовци, Прибачево и Оризари. Третирањето ќе го спроведе стручна екипа на компанијата Лиса Ком од Кавадарци. При тоа ќе користи водно растворлив широкоспектарен инсектицид, што е одобрен од Бирото за лекови. За третман против комарците ќе се користи така наречена УЛВ апаратура, со која се врши ладно запрашување доколку во периодот доколку во периодот на третирање се појават неполни временски услови со ветар или дожд, тогаш третманот ќе биде одложен за следниот поволен ден. Во изминатиот период во Кочени се спроведува две фази од прскањето против комарците, при што се реализираше третман од земја како и од воздух. Комуналното јавно предпријатие Водовод ги завршува активностите за реконструкција на водоводната линија на улицата Гоце Делче во Кочани. Во исто време се работи и на неизина рехабилитација, а градежните активности ги врши фирмата Ескаватори од Скопје. Повеќе за ова во прилогот што следува. Во завршна фаза се активностите за реконструкција на водоводната линија на улицата Гоце Делче во Кочани, при што вработените во комуналното јавно предпријатие Водовод работеа на поставување на ПВЦ Цевка Софи 216 бари во должина 270 метри. Поради изведувањето на работите, улицата беше со регулиран режим на движење, а без вода во периодот од 8 до 15 часот останаа жителите на улиците Коста Рацин, Ударничка, Питугули, Бороловджија, 14-та бригада, Лешко и Белско Маоло, Варница, Драчевик, Калиманова глава, Згради Скопска, како и жителите на селото Бели. По целосното завршување на активностите се очекува да се реши проблемот на жителите со честите дефекти и намалениот притисок на водата во летните месеци од годината. Исто така на улицата Гоце Делчев во од почетокот на јуни се работи на нејзина рехабилитација. Според договорот, предвидено е да се постават бехатон плочки на тротоарите, а целосно да се отстрани стариот асфалтен слој на коловозот, со што тој ќе се замени со нов. Инвеститор е Министерството за транспорт и врски во рамки на проектот Реконструкција и поврзување на локални патишта со финансиска подршка на Светска банка. 170 кубни метри огревно дрво ќе набави Средното Обштинско училище Гошо за предстојната грејна сезона. Тендерската постапка веќе е објавена за избор на давател на услугата. 170 метри кубни огревно дрво планира да набави о Средното Обштинско училище Гошо како енергенс што се користи за затоплување на делот просториите во кои се изведува наставата станува збор за набавка на буково или дабово дрво од прва класа со приоритет на буковото. При тоа се бара пресекот да биде од 7 до 16 сантиметри. Во техничката спецификација на набавката не е наведена проценетата вредност на количината што треба да се плати, но според актуелните цени на дрвото за огрев, ориентационниот износ би требало да изнесува околу 900.000 денари. Јавниот повик за тендерската постапка за набавка на огревното дрво е веќе објавен, а последниот рок за пријавување на заинтересираните снабдувачи е до 22 август. Испораката на огревот ќе се врши по склучување на договорот за набавка, сукцесивно според потребите на нарачателот, што значи доволен период пред почетокот на грејната сезона. Во трошоците за набавка влегува и транспортот на дрвото до местото на нарачателот. При тоа можно е во зависност од потребите да не биде нарачана вкупната количина огревно дрво, односно таа е определена како горен можен лимит Почитувани, тоа настаните што го одбележа денешниот ден. Следете ни на нашата веб страница, канал8.мк.